Сите знаеме за посебната врска меѓу кучињата и луѓето. Кучињата можат да го прочитаат тонот на гласот и изразот и гледаат во очи како начин на комуникација. Изгледа дека сето тоа го прават и мачките. Откривме дека мачките се добри во следењето на сигналите од човекот. Истражувачите ставиле две идентични чинии со храна на подот, но гледале само во една. Погодете која чинија ја избрала мачката. Без разлика дали го држиме погледот долго или кусо на целта, а потоа ја погледнеме мачката, таа ги следи сигналите. Истражувачите не се сигурни дали е ова заради животот со луѓето, или пак од секогаш ја имале таа способност. Мачките учат спонтано, дека онаму каде што луѓето гледаат, тоа може да биде важно. Ова е интересно затоа што може да прашате, ако не е вродено, а мачките го учат, дали може други животни да го научат истото. Ова е единствениот тест за ова направен досега, но резултатите биле повеќе од јасни. Утврдивме дека мачките избирале намерно, а не случајно, зашто резултатите покажаа дека во 70% од случаите изборот бил успешен. Истражувачите велат дека една од причините зошто толку време било потребно да се открие ваквото однесување е затоа што за мачките се верувало дека тешко учат, но можеби едноставно не сакале да бидат вознемирувани.